Кога малата Кейтлин добила температура од 38 степени Целзиусови, мајка и Джил Кокс веднаш ѝ дала лекарство за да ја намали. When I am giving her the medicine, it's not just не само да ја намали, туку и за да ѝ биде полесно. Новите препораки на Американската академија на педијатри се токму спротивното. Родителите да не претеруваат со лекарства додека детето се бори со, условно кажено, нормална температура. Педијатриските истражувања покажуваат дека половина од родителите сметаат дека температурата не поголема од 38 степени представува треска. Четвртина би дали лекарство ако температурата се накачи на 37,8 степени. Докторката Кимберли Джулиано од детската клиника во Кливленд не учествувала во изготвувањето на новите препораки, но е согласна со нив. Fever is the body's natural defense mechanism. Температурата е природен одбранбен механизам на телото против инфекции. Покачената температура помага во борбата против бактеријата или вирусот што прави детето да биде болно и го стимулира имуниот систем да работи подобро. Стручњаците додаваат дека температурата помага телото побрзо да се опорави од инфекциите со тоа што го успорува растежот на бактериите и вирусите и го зголемува производството на бели крвни зрнца. Во новите препораки стои дека покрај широко распространетото верување нема утврдена врска меѓу нетретираната температура и оштетувањата на мозокот, епилептичните напади и смртта. Лекарите се согласни дека примарна цел на третирањето на температурата кај децата е да им биде полесно. Во препораките исто стои да се внимава на знаци на сериозни заболувања, како и децата да примаат доволно течности.